Можеби, почитувана колешка, благодарам и на вас на репликата. Можеби не ме слушавте добро прееска кога имав на првата реплика. Не се 350 милиона. Тоа е најголемиот проблем. Владата ги рачунаше или ги си сметаше дека ќе пројде, дека 100 милиона евра од ЕБОР кредитот што ги повлекоа веќе средствата. Тие пари не постојат. Ни рачуна поврат на ДДВ како мерка антикризна. Тоа им е работа. Не може фирмите да планираат ако државата не им гарантира поврат на ДДВ-то. Велите сеопфатни. Не се сеопфатни. Тоа ни беше целта со амандманите. Кај пензионерите до 14.000 примања. Кај децата со самохрани родители до само 7 години. Не, не се сеопфатни. Да ги поддржете нашите амандмани, можеби ќе беше ситуацијата многу подобра. Но вака не е. И вас ве лажат дури.